Добро утро, добро вечер, добар ден. Добро дојдовте во најавата за петата All-Web конференција за дигитален маркетинг. Вечерва со нас, ексклузивно, ја имаме Славица Билјарска-Мерчески. Славица, што ќе ни кажете повеќе за All-Web за оваа година? Значи, што да ти кажам, Дарко? Сам кажа. Пета поред, најдобра, прва и единствена конференција за дигитален маркетинг во Македонија, најдобри говорници, најдобра публика, 18-ти Александар Палас. Толку. Прилично доставно, кратко, јасно. Толку. Не, не, а, знаеш што, мора да им кажеме кој доаѓа. Ајде. Која веќе кажавме најдобри говорници, мора да им кажеме кој доаѓа. Значи, доаѓа Благица. Доаѓа Благица Бутилиеро, која што пред две години не успеавме да донесеме, сега ја донесавме. И ќе зборува за се што испоминала по изминативе 20 години кој искуство на дигиталната сцена општо уживото. А верувај, има многу да каже. Доаѓа Ерик. Да, доаѓа Ерик. Скот. Скот, добро. Ерик ни доаѓа на тема Digital Transformation, Скот ни доаѓа на тема Све. Он е The Bringer of Boom. Да, The Bringer of Boom. После доаѓа од Social Bakers. Е, да, конечно ги имам и Social Bakers. Значи да. се мачевме и напорната работа се исплати. Имам и Social Bakers, товарник. Лилјана е тука. Лилјана е тука и за луѓето од мојата фела нешто за односи со јавност имаме еден. Имаме кризна комуникација. Кризна комуникација ќе зборува човек што почнал да работи PR некаде таму далечните 80-ти, 1980-ти. Е, добро. Значи повеќе информации имаат на allweb.mk. Да. Можат да си ги прочитаат сите. И со детали сме комплет. Да, што ќе зборуваат дента. Да. Ке имаат и целосната агенда. Да, ке ја има. Да, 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 мора да има. Мора да има, ке им кажеме да ја има. Ама до тогаш мора да си обезбедат место и да си купат карта. Да, мора. И пак на allweb.mk. Да. Може и таму да си купат, може да си побараат фактура, може што сакаат да прават, ама да побрзаат да не биде последен ден. И так, ние ве повикуваме да ни се придружите на 18-ти во Александар Палас, најдобрата конференција за дигитален маркетинг во Македонија, Олвеб. Гледаме!